Понеделник, 24 јуни, кратки вести во 12 часот. Информацијата дека повторно се отвора дискусија за она за што се зборува пред секоја летна сезона, односно дали Охрид е скап град за одмор, е помеѓу најкоментираните деновиве на Facebook профилот на Охрид Прес. Читателите со поделени ставови, генерално според тоа дали се тие кои даваат или примаат услуги или купуваат во Охрид. Дел велат не е градот скап, туку ние сме урнисани како општество. Дел посочуваат дека Охрид не е летувалиште, туку град кој треба да има сосема поинаков однос кон туризмот. Има и такви кои велат дека во лето би го избегнале Охрид, пред се поради гужвите и цените. Интересно е што во дискусијата се вклучени и охриѓани, од кои дел се занимаваат со туризам. Тие се со став дека цените се прилагодени на понудата и побарувачката и потсетуваат дека за нив истите цени се во текот на целата година. Читатели на Охрид Прес до нашата редакција доставија фотографии од бројни запленети мрежи кои рибократците ги поставиле во водите на Охридското езеро пред полициската станица за граничен надзор Охридско езеро во каналот Студенчишта. Ваквите слики пред езерската полиција се сѐ почеста појава, во време кога е сѐ позабележително девастирањето на живиот свет, особено рибата, од кои најбарани се пастрмката, белвицата и крапот. Од другата страна на езерото се врши порибување со помали количини, но она што се вади за потребите на рестораните во Албанија е несразмерно поголемо. Пастрмката таму се служи сосема легално и без никакви правни консеквенци. На вториот ден Духовден во Парумба, гулабицата во струшкото село Горна Белица, и годинава се собраа голем број верници. Прекрасната традиција беше испочитувана, вели нашиот Жанко Зашголабоски, кој како вистински влюбеник во планината и традицијата и годинава беше дел од настанот. Црквата Света Тројца е позната по името Парумба, по истоименото место што значи гулабица на влашки јазик. Се наоѓа западно од селото, високо на планината Јабланица, во самото подножје на Црн врв, на 1900 метри надморска височина. Црквата е осветена на 28 септември 1998 година, а под неа извира вода која се смета за света. Времето денес сончево и многу топло со мала локална облачност. Дува слаб до умерен југоисточен ветер. УВ индексот е 8, максималната температура во Охрид до 30 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.